Овие политички елити се произлезени и изнедрени од овој народ. Значи, ти се политичките елити од кај се? Увезени се? Политичките елити во политичките партии, како и политичките елити на власт, се произлезени од овој народ и од оваа ментална матрица. Овој народ не си го почитува своето. Дали си видел ти чиста улица? Дали си видел чист автопат? Дали си видел една патна делница која што нема дупки, длапки, ти реков ми рече? Дали си видел една општина у која што нема сомнеж за некаков криминал у нешто, во некој тендер? Ти гледаш дека крадат, шема прават со каснување од кучиња. Затоа што тие кои што се на функција или тие кои што имаат можност, државните пари не ги чувствуваат за обврска, него ги чувствуваат дека се тука негде, само да најдеме начин како да ги земеме. Тоа е проблемот. Политичките елити, Милош, произлегуваат од овој народ. Све е окей. Овој народ, ово општество е деградирано до ниво да нема почит кон сопственото семејство, да нема почит кон брат, кон сестра, кон татко, кон мајка, кон син или кон керка. Заради интереси кои што се чисто лични. Од тој аспект, немој да бараш топ даун, ботом ап треба. Значи, треба од доле да почне промената, за кога доле ќе биде промената направена, тие горе више немаат излез.